И как все ютуберы, добро пожаловать в новое видео. Значит, ой, влог я буду малце краток, но ба добр ке биде. Иако тука за сам да огледате солнцето, не вон дека. Да, значи, сега кога што гледате идам во школа, не мога назад. Идам во школа, па се гледаме после. Да, само што се вратив од школа, тука мислам дека е доволно, ќе завршам влогот. Се надевам дека ви се е дополнил, знам дека е кратко. Ако ви се дополнил, лайк, дислайк, субскрайб доле и се гледаме со наредното видео. Чао!